Трогната сум, но исто така им представува особена чест што имам можност да ви се обратам денеска на овој настан. Настан кој што се одржува по повод две години на војна на демократијата против еден автократен режим. Настан кој што одбележува две години на обстанок на еден храбар народ, украински народ. Ние можеме и да разбереме и да замислиме што значи тоа да се живее под страв, под закана за војна, под вистинска војна и под жалење за тоа. Ние можеме да разбираме и да замислиме колку само вреди една солза на еден родител, на едно дете, за нивните изгубени семејства и за нивните изгубени домови, кои што несомнено носат многу мемории за нив. За две години се случува една инвазија, која што освен инвазија подразбира и кршење на меѓународното право и демократските вредности на современиот свет. Овој настан пред две години и покажа на либералниот свет дека мирот и универзалните човекови права и слободи треба да се сочуваат, треба да се негуваат и сите ние треба да придонесеме кон нив. Една страна на таа меѓународна заедница одлучи да ги крши овие правила, одлучи самоволно да делува и одлучи да војува против еден суверен народ на својата суверена територија. Ова, под сериозно прашање, го стави концептот на современиот мултилатерализам и сето тоа што сите ние мислевме дека е минато на европско тло, војната. Меѓутоа, има еден светол момент или светла точка на сите овие трагични моменти што се случуваат во изминатите две години, а тоа е куражот на украинскиот народ, храброста на украинскиот народ да се борат за нивната слобода, но и за нашата слобода. Исто така, треба да подсетам дека овде ценам дека треба да се обрати посебно внимание и на помошта која што украинскиот народ од самиот почеток ја доби од меѓународната заедница, од НАТО алијансата и од Европската унија. И ја силно се надевам дека таа поддршка ќе продолжи и во иднина, додека украинскиот народ не ја добија праведната војна во својата територија, во својот дом. Исто така би сакала да нагласам дека покажавме како држава дека знаеме да се воспоставиме во вистинската страна од историјата. Република Северна Македонија уште од самиот почеток, заедно со другите земји членки на Европската унија и на демократскиот свет, се стави на страната на Украина без никакво сомневање. Тоа продолжуваме да го направиме и ден денеска и ќе продолжиме до крајот на ова неправедна војна. Нашето собрание, од каде што јас доаѓам, заедно и со многу други парламенти на современиот свет, на демократскиот свет, уште од самиот почеток изгласи декларација со која ја осудуваме војната на Русија врз Украина. И бара, преку која исто така се бара да има и судска разврска за виновниците. Поинаку не може. Како шеф на делегацијата на НАТО во парламентарното собрание на НАТО, само два месеци од како почна војната имав добив покана и позитивно се одговорив на таа покана за да ја посетам Украина во тие првични, но и трагични моменти. Бев во Украина заедно со пратеници од целиот од целата НАТО алијанса од Европа, но и од надвор од Европа. Да видам што се случува на лице место, но и да ја изразам мојата солидарност кон украинскиот народ, кон моите украински колеги и за нивниот обстанок во војната против рускиот агресор. До крајот на мојот живот ќе ги памтам, ќе ги носам тие мемории што ги стекнав за време на мојот престој во Украина. И таквите мемории ме прават уште поодлучна да стојам до крај на страна на украинскиот народ и на страната на демократијата.
Дами и господа, многу ми е жал, но мора да констатирам дека немаме опција, немаме ниту една алтернатива, освен да продолжиме да војуваме. Жал ми е, бидејќи војната секогаш е жалосна опција, не е добра опција, меѓутоа кога се мора и тоа треба да се направи. Немаме друга опција, бидејќи сите се залагаме за владење на правото и за правна држава. За време на војна нема владење на правото и нема правна држава од страна на агресорот. И тој агресор може таа агресија да ја прошири и врз другите земји. Не треба да дозволиме владењето на правото да и одстапи место на владењето на силата. Не треба да се дозволи границите да се прекројуваат под диктат на сила. Немаме друго, освен да продолжиме да ја поддржиме оваа војна на Украина, со цел исто така и да ги убедиме и другите држави дека овој свет може да обстане само врз премисите на демократските и либералните вредности. Немаме луксот да оставаме оваа војна да биде победена од страна на Русија. И ова е наша обврска, како политичари, како представници на народот кој што не избра, но исто така е обврска и кон следните генерации кои што доаѓаат во Македонија, но и надвор од Македонија. И најмногу ова е наша должност кон украинскиот храбар народ и за нивното право, неприкосновено право, да живеат во нивната суверена територија и суверена држава. Ви благодарам за вниманието. Слава Украини!